Во овој момент пристигна првото барање за цена на електрична енергија, доставено од страна на електродистрибуција во однос на цената за дистрибуција на електрична енергија и нивното барање, согласно нивното барање, пред се заради зголемени трошоци за загуби на, за набавка на загуби на електрична енергија, кои што предвидуваат во 2022 цената да биде 220 евра за мегават час. За споредба со цената која што одобривме во минатата година за овие загуби изнесува 56 евра, значи барат зголемување на цената за дистрибуција, ова е ексклузивна информација за вас, барање зголемување на цената за дистрибуција на електрична енергија од 100%. Вкупно, зголемените трошоци на електродистрибуција само за набавка на електрична енергија за покривање на загуби и за дебаланси се 140 милиони евра. Во однос на цената на парното, треба да потенцирам и да изразам во време на криза, како што критикуваме, треба и да пофалиме, благодарност до Макпетрол, кој што е, верувам дека успешно ќе ги заврши преговорите во однос на набавката на природниот газ за 2022 година и верувам дека ќе биде тоа подалеку поразумни цени од тие кои што беа на берзите низ Европа. Да почекаме во наредните денови, ќе добиеме информација, инаку за сите да знаат, таа цена која што ќе биде, која што ќе обезбеди Макпетрол како трговец со природен газ, по таа цена понатака ќе ги определувам и цената за парно